Невработеноста, засилената урбанизација, експлоатацијата на крајбрежјето, инфраструктурата, паркинг просторот, заштитата на езерото, природните убавини и културното наследство се петте најважни проблеми на кои треба да им се даде најголем приоритет за нивно решавање, покажа анализата на истражувањето за ставовите и мислењата на жителите на Охрид за животот во нивната општина во пресрет на локалните избори. Засилената урбанизација и експлоатацијата на крајбрежјето, како и паркинг просторот се поголем проблем за жителите во урбаниот дел на општината, додека водоснабдувањето, канализацијата и инфраструктурата се поголем проблем за жителите во руралните средини. За 58% од граѓаните пак иднината на младите е голем проблем во општината. Околу 49% од анкетираните граѓани од Охрид сметаат дека инфраструктурата во нивната општина е со лош квалитет, а 15% од жителите се изјасниле дека инфраструктурата е со висок квалитет. Речиси 37% од жителите сметаат дека водоснабдувањето во нивната општина е со висок квалитет, додека за 47,5% водоснабдувањето во Охрид е со прифатлив квалитет. 15,1% од анкетираните го оцениле водоснабдувањето со лош квалитет. Околу една четвртина од жителите на Охрид сметаат дека здравствената заштита во нивната општина е со висок или многу висок квалитет, а речиси 35% ја оценуваат здравствената заштита во нивната општина со лош квалитет. Истражувањето беше спроведено за потребите на Националниот демократски институт за меѓународни работи, а податоците се добиени преку телефонски интервјуа во периодот од 13 до 18 септември, на примерок од 510 жители од Охрид на возраст над 18 години.